key piece of the DNS Kakira Minecraft factions. Nasera Vexus. Vexus Craft и. Днес ще правя един малък ревю на серверът и ще градим някои MC MMO. MC MMO фарби. Има повече MC MMO. MC MMO левели или скилови, това се овие. И ние ще градим Acrobatics. Това е за кога пагаме да взимам по-малко демидж. И да го спавна, колко ще гледате, добро изграден. Имаме бар шоп. Айде видим първо шоп какво е. Ке снимам сериал едно. 20 до 25 епизоди, може би повече. Ето го шопът. И той е добро изграден. Има работи. Овде има за ядене или храна. Овде има фарминг материал за фармане, например кактуси, ядене, такви работи. Те. Значи можете да направите кактус фарма и да продавате кактуси и да събирате повече пари. Овде се орс, кои се продават прилично скапо. Emerald Dresta и така. Мато му. С окопани можете да заработите много пари. И овде се спавнерите и дроповите от спавнерите. Значи нова сервер. Factions има Raiding Skyblock. Мислам, не, не. Ева ги. Най-рано кога спавна е 350 000, не е много скапо. И аз мислам дека не е много скапо, ќе видиме како идеме, како иде заработката на парите. Не секо ќе правиме спавнери. И мислам, не знам, добро, не знам, мислам, добро, окей. Значи, тоа беше тоа. За ревюто и сега ќе почнеме со градене на акробатик фарма. Дойде ќе ми треба много квайз блок. То. И не. И ета на назад. Кај нашата база, значи овде ќе биде Acrobatics Grinderът. Значи направим овде. Това како работи. Много е добро и много интересно да играте MCMMO сервери, но тоа ще има посебни скилове, посебни работи за них. Много ќе биде добро, ќе предложим на обнелите да дадат custom enchant. Кога ќе енчант може да може да се добиват custom енчанти, например дизинг на сорт едно како се викаше маршмелоу на маршмелоу, така нещо, не знам, на пенс или на хелмет мислам. Со тоа маршмелоу имаш нон-стоп ти се пани автоматски хангар и не ти треба храна и такви работи. Това е добро, има посебни енчантове за мечови, за такви работи. И по-интересно ќе биде за серверът и се надявам дека серверът ќе биде по-добър и по-добър.
во брзо време. Доволно високо. Мислам дека од наредната епизода ќе се приклучи, мислам ќе дојде со мен да снимам уште еден. Мој друг, заедно ќе играме. Нема тој да снимам, само јас ќе снимам. А Леон ќе се ќе ме придржува да не бидам сам, да не ми биде досадно за тоа што е многу досадно. Ќе видиме, може би тие што сме Faction, цел Faction ќе дојде. Цел Faction, цел Faction да снимаме, за мисла да дојдат со мене да снимаме и некој ме ебава мене или зафаркава, извинете за упорот. Ох, значи ние сме заедно во Faction со Хеа Табин од Клипер Чаос и сега да видите како ова работи. Значи ја оде секо, ете гледате како се накачуваат акробатик се велите. Колку по-голем левел имаш, толку по-малку деми ще изима на паѓање. И ќе се потрудиме да бидеме едно од појаките Factions на појаката Faction на Северо. Ќе видим како стоиме. Значи тоа е готово. Ако се чека да уште една за уште еднаш два пати, три пати да го поменем ова. Чува ќе го правам по-долго време, да не ми е досадно. Овака да ме гледате како рипам, како ненормален. И ќе бидам овде за кратко време. Тешки, еве што се случи. Ќе ја пакем оваа епизода, но наредната епизода не знам што ќе правиме. Ќе дадеме както сварна мислам и нешто друго ќе видиме до наредната епизода. Тоа беше тоа за оваа епизода. Лайк, subscribe, шер, предложете се на серверот, ќе ја оставам IP во дескрипција и линк од групата исто во дескрипција. И чао!